1, 2, 3, 4, 5. 5 плюс. Ти ќе одиш прв. Не, мина, Ти мина. ќе одиш прв. Ама мина, девојчињата имаат предност. Ама нема, ти беше прво болен, јас втора бев Ама болна. добро да јас сум бил прв болен, што ке рече, помалку сум сега болен, ти си сега Сега јас прва? Ајде. Значи доктор ке мина, јас сам мина, сега болен. Здраво, дечки. Здраво. Јас сум докторка. Еј па, Ми вака сега. кажа дека сте биле болни. Мина, јас мина е многу болна, мислам дека е за инјекции. Аха, а ти Петко? Јас сум исто и јас сум... А што ве боли, што? Мене ме зарази Петко. Значи, се што го боли Петко и мене ме боли. А што те боли тебе, Петко? Вака, прво да се каже, да се знае пред сите дека јас никого не сум заразил, затоа што мене ме болат врвките на патиките, а мене ја болат трепките, што ќе рече не сме болни од иста болест. Од каде пак сега тоа? Чекај малку, застани. Нели киваш ти? Кивам да. Кивам и јас. Добро. Нели кашлаш ти? Да, ама не кашлам исто, јас кашлам... А ти кашлаш... Добро. Па и па седни прво ти да видиме што Ама ти е. чекајте, мене тука нешто ми е сомнително. Каква е таа болест што те болат врвките на патиките? Да, ме болат врвките на патиките, докторке, и исто така сабрањето ми е 7. А имаат и температура врвките? Има, да, и... А гореше Ќе те молам да седнеш, покажи ми ги. Ајде, Петко. Ама не смеам да седам, болеста ми е Не, таква. ќе мораш. Петко, сега мораш. Видете, така. штом дојдов јас тука, сега ќе морам и да ве прегледам. Кога одите кај доктор, мора да ви направи диши и со стетоскопот. Што со стетоскопот? А да го видам и грлото треба. Па добро, ајде. Ајде сега, те молам диши, длабоко диши. Диши. Чекај, не знаеш дека треба прво да ги ставам овие на ушите. Ајде. Ајде, диши. Диши. Не зборувај, диши. Само диши, немој да зборуваш. Аха. А кај врвките? Ај, врвките, да, чекате. Аха. Нели на врвките најлошо се слуша? Најлошо име на врвките. А може грлото да го видам? Ау, па какво е грлото? Ај, на врвките грлото? Па какво е, па розово, убаво, нормално, не е многу. А мина и ти си. А ушите? Еве ми ги ушите многу ме болеа, докторке. Ушите во прво време ушите ме заболе. А мина ќе може и тебе да те видам? Може, ајде, јас. Диши. Да, секако. Мина е за инекции. Ти мина знаеш ова како се вика? Не знам. Стетоскоп. Сите доктори го имаат, да. Ајде сега диши. А тебе трепките те болеа? Да. Ај, трепките диши. И сега кој е поболен? Сега ќе ви кажам нешто. А јас ја знам оваа болест. Навистина? Да, Како се вика? тест по математика. Леле, јас сум болен од тест по математика. Да. Знаете што? Не е убаво да се лаже. Не. Знаете, јас сум докторка и знам кога лажат децата дека се болни, за да не одат во школа и да прават тест. Не, само ја не сум лажала, еве, докторке, еве, навистина, гледате, еве, навистина ви се колам. Немој да се колнеш. А чекајте, ви треба оправдување за во школа? Денес не сте биле во школа? Па да, затоа што ме болеа врвките од кондорите. Па знаете, за таа болест тест по математика не смееме да даваме оправдување. Па како? Па затоа што даваме оправдување само на вистински болни деца. А дали може вака, докторке? Како? Например, вие мене да ми напишете, еве, ако не ми давате оправдување, не ми давате. Сега тоа е тоа, ама дали може да ми напишете, например, на едно ливче, дека смеам да одам кај Иван на роден ден сега? Не, тогаш и за тоа оправдување дека оправданост и отсутен од роденденот на Иван, така? Ако сакаш оправдување по математика, тоа оправдување и за роденденот. Срамота е, срамота. Па јас не ни бев болен, а ако пропуштив роденденот на Иван. Па тоа е тоа, друг Ти пат не нема беше да болен. лажеш. Сега сум лута, навистина сум лута, а јас портокали, лимони, пиперки, па и чоколадо нарече, не едно, дури 4, замисли 4. А таква е болеста, да. Вау. Мина, немој да ми се лутиш, јас дојди да ти кажам. Ајде кажи ми, прашаја ти, Кристина, дали кога била мала, некогаш побарала оправдување за тоа што не сакала да оди на тест по математика? Прашаја да видиш што ќе ти кажа. Ајде, прашаја. Видите, ние на училиште
предмети. Јас по сите имам питки, ама математика баш и не ја сакам, здодевна ми е. Па не можеме се исто да учиме, Петко. И сигурно кога сте биле деца и вам би се случило. Вие докторки имате никогаш направено како мене денес? За жал да. Да. Ама тоа не беше воопшто убаво. Па не е убаво, еве ни јас ми велам дека е И затоа, Ама и тогаш докторката не ви даде оправдување, така? Да, и затоа после мене исто вака ми кажа докторката и јас не ја сакав математиката, ама после тоа повеќе немав таква болест тест по математика и се трудев да учам и да одам на тестови. На вистина? Па сега тројка и тоа е за Не деца. може тројка како тројка. Кристина, а ти си докторка, кажи ми сега што да им кажеме на децата како Петко да замине на роден ден и децата да не помислат дека ќе ги зарази? Ке оди на роден ден и ќе каже искрено дека денес не отишол на училиште бидејќи имале тест по математика, а тој не бил Никако спремен. тоа е срамота, тоа е многу Да, лошо. и ќе се извини. И ќе каже, јас се извинувам, направив денес многу лоша работа, излажав дека сум болен. Но сакам да си играм со вас. Тоа е единствениот услов да се оди на роден ден, мора да бидеш чесен. И да кажеш. А може да ми препишете некое сирупче за нелажење? И такво сирупче нема, а може ќе измислиме. Гледаш, Петко? Мина си направи проблем. Па добро си направи проблем, ама добро е што извлече никаква поука. 1, 2, 3, 4, 5, 5 плюс.